Летниот период, проследен со високи температури, е вистинска можност за бегство од секојдневието и причина плюс за престој прошетки во природа. Сепак, покрај опуштањето и уживањето во природа, не треба да се заборави на опасностите како што се бодите од инсекти и каснување од крлежи и змии. За да се избегнат несакани последици од престојот низ излетничките места, потребно е да се придржуваме кон неколку превентивни совети. Треба прво да се припремите, ако конкретно зборуваме за шума или за некоја ливада, прво облеката треба да ви е соодветна, се препорачуваат повисоки, значи обувки, исто така да имате и чорапи, за да не дојдете во контакт со некои животни, еден или два вида на отровни змии тука имаме, или било какво животно. Исто така, многу би требало да внимаваат луѓето што знаат дека се склони на ободи, посебно од пчели, оси. Мора они секојаш да носат со себе, значи, било каква терапија, најчесто ампуларна, кај тие што имаат големи проблеми, или претходно да се припремат, кои имаат контактен дерматит, контакт со сонце или нешто, тогаш се премачкуваат со одредени средства, односно користат таблетарна терапија, антихистаминска, за да се намали таа реакција на организмот, затоа што тој контакт е очекуван. Ако не е очекуван контакт, значи од убод или нешто, каде да одат, посебно ако одат на подолги дестинации, мора да носат со нив одредени препарати, знаат, дури имаат и специјални пенкала што се продаваат, може да се искористат за брзо да се реагира, зашто тогаш нема доволно време за да се реагира. Ако зборуваме за каснување исто така од змија, многу потешко, значи треба да се спуштат да стигнат до местото каде што имаат одреден тип на серум за да го примат, да немаат последици. Многу поактуелно би рекла од овие две работи, можеби е и каснувањето од крлеж. Треба со облека, со внимавање, ако веќе се случи нешто, ја би препорачала да не ги вадат самите, затоа што крлежите многу често не се гледат, дел од главичката, дел од ножето може да заглават, па може да сеат многу лоши и тешки последици по целиот организам. Самата болест е системска, не е тоа само локално каснување и црвенило, затоа што во наредните денови може да дојде до многу лоши компликации. Па најважниот апел, ако приметите, дури да мислите дека сте го извадиле доволно добро крлежот, да се обратите на вашиот доктор, затоа што да се направи благовремена интервенција, да нема тешки последици. Лекарите апелираат да се внимава и на храната и пијалоците кои што се консумираат низ летничките места, со цел да се избегне труење со храна, а исто така советуваат и да се преземат заштитни мерки против појавата на топлотни удари.